Да му благодариме на Бога што и оваа година го дочекавме и го славиме празникот на празниците, Христовото Воскресение, Великден, кој ни го открива патот на вечноста и на нашето спасение. Светата Црква повеќе од 20 столетија му ја објавува на светот вистината за Воскресението, кое е победа на животот над смртта, радоста над жалоста, правдата над неправдата и доброто над злото. Македонската православна црква, драги браќа и сестри, претставува црковна закрила и верна мајка, патеводителка на своите духовни чеда и во татковината и во диаспората, насекаде. Молитвено посакуваме во радост и мир да го дочекаме славното Христово Воскресение, Великден. Великденската радост и Божјиот благослов нека се вселат во вашите души и срца и во вашите благородни домови.